Во 2016 година 56,9 милиони лица во светот, или 54 проценти од вкупниот број, починале како резултат на 10-те најчести причини за смрт, објави Светската здравствена организација. Срцевите болести, односно недостигот од циркулирање на крв до ткивата, е најчестата причина за смрт на глобално ниво последниве 15 години. Хроничните обструктивни пулмолошки болести убиле 3 милиони животи, додека ракот на белите дробови бил причина за 1,7 милиони згаснати животи. Диабетесот убил 1,6 милиони лица, а во сообраќајни незгоди животот го загубиле 1,4 милиони лица, покажуваат податоците од СЗО. Најзастапени причини за смрт во Македонија се болестите на циркуларниот систем, кои учествуваат со 58,4 проценти, потоа неоплазмите со 18,3 проценти, ендокрини, нутритивни и метаболички болести со 4,8 проценти, болестите на респираторниот систем 5 проценти и повредите, покажуваат податоците од Државниот завод за статистика. Според директорот на јавната здравствена установа Здравствен дом Скопје и претседател на Македонското здружение за медицина на трудот, Злате Мехмедовиќ, во 2016 година, според статистичките податоци во Македонија, регистрирани се 19.645 починати како резултат на горе наведените причини, додека минатата година регистрирани се 20.421 починат.